за 2016. Не знам, не очекувам. Или премногу, најверојатно, да не речем ќе така не мислам. Мислам дека се вртиме во некој круг. Така да е потребно многу, многу напори, многу желба за да се смени нешто. Дека повеќе бора. Така мислам. Па сега, дека очекуваме, нели по многу по-добро. Прво здравје, среќа да има, се другото ќе си дојде. Ништо тама да ода, ще ти биде темно како шо. Дај Боже, ја сакам да биде уго. А на ама ја, ништо овие години не биде овде на подобро. Што е бизнес, кое што политичарите си го прават. Господ напомнеш нека ми е то. Не сум голем оптимиста, не очекувам големи промени. Сепак ова е Балкан, ова е Македонија. Ние по традиција, ние сме луѓе кои ги прифаќаме. Односно, се согласуваме со она што е во моментот и изгледа нас како македонци, не ни треба подобар живот. Ние само треба да животињаркаме така. Тоа, значи, не очекувам некои драстични промени, да ви кажем се. Сакам повеќе универзитетите се почитуваат, да имаме младенски права. Се надеваме на по-добро. Ке има нови вработувања. Владата напредува во своите проекти во реализација. Нема да има простор за нешто позначајно промена за во стандардот вработувањето. Кампањите ќе си го направат своето. Ќе има ветување од сите страни. И тоа позначително народот не може многу да очекуваме. Како дека ќе има, нема да стои на исто место, се надеваме на подобри промени. Тоа е, инаку очекувам стандардот да биде поголем, да бидеме помирни, да сме посрекни и така. Тоа можам да ви кажам.